Во Доха се одржува петото издание на Катарскиот економски форум, каде челниците на глобалните финансии, бизнисот и политиката ќе се соберат за да развијат дијалог на високо ниво. Фокусиран на темата „Патот до 2030 година, трансформирање на глобалната економија“, овогодинешниот собир обединува повеќе од 2500 глобални лидери, меѓу нив владини министри, извршни директори и влијателни личности, како Илон Маск, министерот за финансии на Туркија Мехмет Шимшек, поранешниот министер за финансии на САД Стивен Мнучин, грчкиот економист Јанис Варуфакис, па дури и Доналд Трамп Џуниор. Дискусиите ќе ги опфатат геополитиката, енергетската безбедност, глобалната трговија, технолошките иновации, инвестициите, па дури и спортот и забавата, сигнализирајќи го широкиот опсег на оваа глобална платформа. Со свикување на толку различни гласови, Катар се позиционира и како фактор на консензус во поделениот свет. Еден од клучните моменти на воведната сесија беше министерскиот панел од висок профил во кој учествуваше турскиот министер за финансии Мехмет Шимшек, кој им се придружи на министерот за финансии на Катар, Али бин Ахмед Ал Кувари, и на саудискиот министер за економија и планирање, Фајсал Ал Ибрахим. Како што се развива Катарскиот економски форум во следните денови, тој нуди навремена и клучна платформа за глобалните лидери да се ангажираат, да соработуваат и да бараат решенија во услови на свет окарактеризиран со несигурност и поделеност.